40 волонтери на Црвениот крст три дена кампуваат во преубавото Лесново. За прв пат млади луѓе од шест општини се собрани на едно место, а домаќини на кампот се пробиштипјани. На наше големо задоволство, во организација на Црвен крст, поточно на волонтерите од Црвен крст Пробиштип со поддршка на општина Пробиштип, е во тек еден прекрасен настан. Тоа е кампот во село Лесново, кој што го организираат на иницијатива на Совет на млади, на Црвен крст, значи на повеќе младински организации. Викендов волонтери од Пробиштип, Свети Николе, Велес, Неготино, Радовиш и Кочани на Лесново имаат заеднички активности. Спроведуваат низа на активности од едукативен карактер, планинарења, дружења и така натаму. Се надевам дека ова ќе биде традиција за нашата општина и ќе прерасне во еден регионален настан кој што ќе успееме ние, се надевам, да го продолжиме секоја наредна година. Сите нив ги поврзува најдобрата човечка особина, хуманоста. Па оттука и идејата да се разменат искуства, да се продлабочи соработката и во иднина поактивно да се работи на заеднички меѓуопштински добротворни настани.